Полуматурската вечер на Маријан, синот на прерано починатиот музичар Владимир Блашев, Панчо од групата ДНК, беше одбележена со емотивен гест од долгогодишниот пријател на Панчо, Перо Антиќ. Поранешниот македонски кошаркар и поранешен претседател на Кошаркарската федерација на Македонија се погрижи овој важен дел да остане во трајно сеќавање за момчето. Антиќ лично го придружуваше Маријан на полуматурската вечер, а на социјалните мрежи објави фотографија со порака: „Среќна матура, лепотано.“ Ѕвездата на серијалот Емили во Париз на Netflix, Лили Колинс, се појави со својот сопруг Чарли Макдауел на Роан Гарос за време на машкото финале кое го освои Саша Зверев. Лили изгледаше многу елегантно со црн топ со отворени рамења и кратки шорцеви со истата боја кои ги комбинираше со сандали со отворени прсти и црна чанта. Чарли, од друга страна, се одлучи за порелаксирачка комбинација фармерки и пругаста кошула. Актерката моментално ја снима шестата и последната сезона од серијата Емили во Париз на Миконос. Заедно со својот сопруг таа присуствуваше на пишувањето историја за Саша Зверев со оглед на тоа што познатиот тенисер конечно успеа да ја освои својата прва титула од Гранд Слем. За време на натпреварот им се придружи нејзината колешка од серијата Ешли Парк, која се појави со мента-зелено одело со мотиви на листови без градник. Антонија Гиговска вчера вечер направи промоција на својот втор албум, наречен Жена, а публиката денес веќе може да ги слушне песните, но и да ужива во спотовите за секој од нив, а кои таа ги снимаше изминатиот период. Вели, ниту една песна не е конкретно посветена на нејзиниот сопруг, но нему му ја предаде круната и кажа дека тој застанал целосно зад овој проект и направил сѐ за да се реализираат, вклучувајќи и изградба на цела соба која би се користела како сет за снимање. Македонската рок група Архангел денеска одржа пресконференција во Макабар Скопје, на која го најави претстојниот концерт Срцевина и премиерно го претстави нивниот видеоспот за песната Днеоловни. На пресконференцијата се говореше за фронтменот Ристо Вртев, авторот и реализатор на видеоспотот Иво Антов, како и Цвета Спасова, организатор на концертот и извршен директор Адриатика Рекордс. Преку видеоврска се обрати и музичарот Васил Хаџиманов, кој е најавен како гостин на концертот. На средбата беа презентирани детали за новиот албум, а и идните активности на бендот.